Претседателот Ѓорѓе Иванов му го врачи мандатот на претседателот на СДСМ Зоран Заев за состав на новата влада. Ова следува по писмото што претседателот на Собранието Талат Џафери му го испрати на Иванов, со кое го информира дека има парламентарно мнозинство како услов за врачување на мандатот. Лидерот на СДСМ Зоран Заев во интервју за Српската Н1 изјави дека начинот на кој премиерот на Србија Александар Вучиќ ги коментира настаните во Македонија е непријатен. Вучиќ зборуваше за македонско сценарио. Непријатно е како нашите соседи зборуваат за Македонија, рече Заев, додавајќи дека кризата не е етничка, туку политичка и дека иднината на оваа земја е во мултикултурализмот. Откако вчера беше откриено дека дал тајни информации на Русија, денес Ню Йорк Таймс пишува дека Трамп побарал од Џеймс Коми, директорот на FBI, што беше отпуштен пред една недела, да престане со истрагата за Мајкл Флин, поранешен советник на Белата куќа за национална безбедност. Истрагата требаше да утврди какви биле врските на Флин со Русија.